230 волонтери од повеќе градови во државата, меѓу кои маратонци, ќе земат учество на првата ротари трка која ќе се одржи во сабота во Кочани. Програмата започнува во 14 часот, за кога е планирана мини обука за волонтерите, а по обуката ќе биде отворен настанот и ќе бидат подигнати стартните пакети. Трката започнува во 18 часот, а истата ќе се движи по улицата Кеј на Револуција, каде ќе се трча до градскиот плоштад и продолжува по улицата Борис Трајковски се до пешачкиот мост на вкрстувањето по улицата Бороловџија. Понатаму се продолжува по улицата Гоце Делчев, Маршал Тито преку мостот кај шопингот и се враќаат до стартното место. Оваа траса е во должина 2,5 км и според пропозициите за завршена се смета трасата истрчена два пати, односно 5 км или 4 пати 10 км во рок од 2 часа. Секој учесник кој што ќе ја заврши трката според дисциплините ќе добие медал за учество. Парични награди се предвидени за прво, второ и трето место во машка и женска конкуренција до 45 години на 10 км. За безбедно реализирање на настанот, организаторот обезбеди 50 волонтери од доброволното противпожарно друштво Црвен крст и Интеракт клубот, кои ќе бидат распоредени по целата траса и ќе помагаат во насочување на учесниците, но и на полициските службеници во насочување на сообраќајот. За сите учесници е обезбеден и паркинг простор во основното училиште Никола Карев, како и соблекувални во Домот на културата. По завршувањето, откако ќе бидат прогласени победниците, е предвидена забава за сите учесници.